Во тек е реализација на инфраструктурни проекти за реконструкција на 14 краци на улицата Бистра во Битола. Во првата фаза се заменува канализационата мрежа, а следната фаза ќе биде поставување на водоводна мрежа и асфалтирање на улиците. Во оваа населба пред 2 до 3 години интервениравме на две поголеми улици. Тоа е улицата Бистра и Прогрес. Меѓутоа, по барање на мештаните, овде има 14 краци кои што се исто така поврзани со улицата Бистра. Заедно со нашите јавни комунални претпријатија, се разбира, со одлука на Совет во буџетот на општината, ставивме финансиски средства за поддршка и изградба на инфраструктура во делови онаму каде што има потреба на територија на целата наша општина. Значи, сега работиме на поставување на канализација на 12 краци, затоа што на два од спомнатите 14 веќе е поставена канализационата мрежа. Се разбира, за сите 14, онаму каде што има потреба, ќе обезбедиме и водоводна мрежа и сето тоа ќе се асфалтира. Вкупната инвестиција на проектот е повеќе од 12,5 милиони денари, а се очекува работите за спроведување на канализационата мрежа да бидат завршени до крајот на годината. Ние во овој проект сме уклучени во делот на канализацијата. Истакна градоначалникот, овде ќе има 12 краци кои ги спремаме. Во овој момент два се готови, во должина 220 метри. А целокупната должина на канализационата мрежа што треба да ја поставиме во овој дел, значи на улица Бистра, е 950 метра. И висината на средствата кои се одделени за канализација е над 4 милиони и 700 илјади денари. На почетокот на следната година ќе бидат спроведени следните фази од проектот, односно поставување на водоводна мрежа, инвестиција во вредност од 500 илјади денари и асфалтирање на сите краци на улицата Бистра, инвестиција која изнесува околу 7,5 милиони денари.